5 kola osvojeni 9 bodovi na čelo su Mihajlovci. Evo je prva šansa i gol. Kostovski. Četvrta minuta od nadprevarot. Mu dozvolija futbalerita na Vardar, na Kostovski da dojde vo zona za udar. И не ја пропушти својата шанса, изморедно биеше во десниот доле нагол, неодбранливо. Вардар води со 1:0. Ова му е на Костовски 15-ти гол во шампионатот. И другиот помошен терен е на опасна. Шанса за Вардар и 2-0. Сикарски. 65-та минута, 2:0. Тоа е првиот гол на Цикарски во годинашниот шампионат. Погледаме ова уште еднаш. Илиевски упати центаршут на подалечната статива. Не му беше тешко на Цикарски да го совлада Манчевски. Косовски. Сега можност за најдобриот стрелец на Вардар. И гол. Кикс на голманот Манчевски. Втор гол на Костовски, 86-та минута, Вардар поведува со 3:0.